Денеска подпишуваме меморандум за соработка со Државниот завод за статистика. Многу е важно да и нашите научни работници, односно професорите, и студентите имаат можност да соработуваат директно со професионалци во оваа област. Статистиката, односно податоците и бројките се многу важни за фактичката состојба да се увиди, за да се направат подобри основи за истражување и подобри решенија за проблемите, наместо да зборуваме само со дискусии кои што немаат содржина. Дискусиите врз основа на бројки и на факти веројатно ќе ни овозможат многу подобро решавање на проблемите со кои се среќаваме и навистина ми представува чест што нашата лабораторија за квантитативни анализи во економијата ќе може заедно со професионалците од Државниот завод за статистика да работи и да ги унапредува знаењата и на наставниците и на студентите. Подпишување на меморандумот за соработка помеѓу Државниот завод за статистика и Универзитетот Гоце Делчев, што е особено значено за нас како завод за статистика, затоа што студентите се едни од најголемите корисници на статистички податоци, податоци кои што се објавени на нашата веб страница и се достапни бесплатно, но исто така и за истражувачите, за понапредните истражувачи за кои што овозможуваме пристап до анонимизирани микроподатоци во нашата заштитена соба. Истовремено, втората причина е што на вчерашниот ден, 20 октомври, се одбележува Европскиот ден на статистиката под слоганот «Официални статистики, прозорец за разбирање на обществото», а ќе се согласите дека нема подобар начин да се одбележи овој значаен ден, отколку заедно со студентите. Така што имаме две убави причини денес. Ние како Завод за статистика континуирано работиме на усогласување на нашите статистики со европските статистики, имплементирајќи ги европските методологии, регулативи, директиви, европските стандарди за квалитет, се со цел да имаме квалитетни и меѓународно споредливи статистички податоци. Денешното подпишување на овој меморандум со Државниот завод за статистика е уште една потврда за напорите кои што ги прави Универзитетот Гоце Делчев во делот на проширување на институционалната соработка со релевантни институции кои што практично ќе креираат можности за нашите студенти за научно-истражувачкиот кадар во делот на едукативни, во делот на образовни и научно-истражувачки цели. Ние ќе продолжиме во таа насока, бидејќи за нас како универзитет е важно не само теоретските и академските знаења на студентите, меѓутоа и нивно проширување со практични вештини кои што ќе ги зголемат нели нивните можности за подобро позиционирање на пазарот на трудот. Како што кажа и ректорот и директорот на Државниот завод за статистика, ова соработка ќе има конкретни форми во наредниот период во делот на организирање на серија на обуки за нашите студенти од страна на професионални статистичари во Државниот завод за статистика, во делот на користење на податоците, во делот на нивно толкување. Меѓутоа ќе разговараме понатаму и за конкретни форми на соработка во научно-истражувачки проекти, се со цел пак ќе речам да се зголеми таа научно-истражувачка инфраструктура и наставно-образовна инфраструктура која што ја градиме како универзитет во дело да понудиме на нашите студенти модерни услови за стекнување на модерно образование и секако за нашите кадри во делот на користење на можностите кои ги нуди Државниот завод за статистика во делот на официјални податоци за анализа и за истражување на различни обшествени во различни обшествени научни полиња кои што се разбира треба да дадат импакт за националната економија и за генерално нашето општество.